Специјалистички амбулантен центар ќе добие наскоро Штипската клиничка болница, најави денеска директорот доктор Владко Захариев. Ќе биде сместен во некогашната модуларна болница. Во модуларната болница планираме со преградувањето да добиеме околу 15 амбуланти, каде што ќе може да се вршат специјалистички и субспецијалистички прегледи, кои што ќе бидат во мој термин, и ќе има една поголема просторија преграда за евентуални мали интервенции, земање на крв или евентуално ехо. Тоа ќе видиме понатаму што ќе се деси. Речиси сите сегашни специјалистички амбуланти ќе бидат дислоцирани таму. Ќе направиме распоред, горе-долу планираме тие што се полесно мобилни да бидат горе. Додека тие што имаат некои процедури и некоја апаратура што треба да се качува, ќе размислиме во втор план што ќе правиме со нив. За колку време ќе заврши адаптацијата и колку ќе чини овој потфат? Активности се почнати од денес, од вчера, очекуваме за месец, месец и пол, дај Боже да биде во функција. Проектот досега што е договорен со оваа реконструкција е околу 600.000 денари.